Го следите видео подкастот на Република. Поплавите кои ја зафатија Западна Европа повторно го отворија прашањето колку македонските институции се подготвени да се справат со поголеми природни непогоди, како што беа, например, поплавите пред 5 години. На оваа тема разговараме со господинот Драгитар Чуговски од Центарот за управување со кризи и професорот Александар Трендафилов од Факултетот за шумарски науки, пейзажна архитектура и екоинженеринг Ханс М. од Скопје. Па, господине Тарчуговски, пред 5 години поплавите во Скопскиот регион однесоа 23 животи и беа опомена дека системот за алармирање и спасување затај. Колку службите сега се подготвени да се справат со една ваква непогода, со непогода од ваков вид? Со непогода што се случува еднаш на 1000 години, не може да се справат целосно, без никакви последици, значи ниту најбогатите земји, вклучувајќи, тоа ни го покажуваат и последните поплави во Германија, Австрија и земјите од Бенелукс. Целосно, значи да се сведе ризикот на нула. Туку секогаш се оди на намалување на ризикот и негово ставање во прифатливи граници. Со други зборови, она што се прави на краток рок, конкретно кај поплавите, кога зборуваме, бидејќи институцијата од која што доаѓам јас, зборува за сите ризици и опасности. Во моментов имаме кризна состојба и заради мигрантската кризна состојба и заради COVID-19 имаме кризна состојба во Република Северна Македонија во 2021 година. Но сега дискутираме за поплавите. Кога дискутираме за поплавите во Скопскиот регион, тие се канали изградени за просек 10 годишен. Оно што се случува периодично на 10 години. На краток рок, наша обврска на државата и на локалната самоуправа и на јавното предпријатие за водостопански дејности е да ги одржуваме чисти каналите да можат таа вода да ја соберат целосно. Во тој случај и се намалува ризикот и во случај на огромни поплави, кога тие канали би биле целосно чисти. Кога зборуваме за поплавите во Скопскиот регион, никогаш не можеме да ги исклучиме целосно поплавите од дека нема да се случат, туку можеме да работиме на чистење на постојните канали и 10 годишниот просек на води секогаш би бил целосно прифатен во каналската мрежа и испумпан во реката Вардар без никакви последици, а поголемите поплави кои што се случуваат на 50, на 100 или 1000 години повторно би дошле до определени поплавувања, но би биле со многу помали размери доколку се чисти каналите и можат да ја прифатат соодветно водата и да биде однесена во главниот водотек, бидејќи главен водотек во Република Северна Македонија е реката Вардар. Нешто има сливот Црн Дрим, меѓутоа главниот и основен е реката Вардар. А сите реки имаат определени точки каде што се уште постои можност на излевање. Тие точки ги имаме мапирано, ги знаеме, картирани се и има можности за нивно действување. Единиците на локалната самоуправа се тие кои што можат и треба да бидат на готов кога доаѓа до определен бран да направат некои мерки од краток времен карактер, бидејќи долгорочните мерки се прават на долг период. Професоре Трендафилов, ја научивме ли лекцијата од поплавите пред 5 години? Вие тогаш тврдевте дека човечки жртви можеа да се избегнат доколку институциите си ја работеа својата работа? Не. За жал, не. И како во секоја приказка или секој настан или секој случај, и овој случај остана така затворен, без никаква одговорност. Иако станува збор, многу пати се потенцирал и пак ќе нагласам, станува збор за објект од највисок државен и меѓународен интерес, станува збор за обиколница, кој што има на категорија автопат. Значи, од подготовка на проект на задача, значи, кој обичајно подготова луѓе што тоа го знаат и умеат, за потребите на инвеститорот, овде инвеститор е државата. Понатаму, на таа проектна задача се јавуваат можни проектанти, значи изберен проектна куќа, кој што го изработува проектот, потоа следи над ревизија на проектната, на изработената проектна документација, значи тоа се века трето ниво, три институции, четврто века изведувач, изведувач беше значи, фирма со меѓународно реноме, и пето е надзорот на извршената направената веќе обиколница. Значи пет
институции, значи затајуваат во случајот. Ако, мислам, и денеска викам не треба да бидеш многу овај со некакви не знам посебни познавања, ако се качиш на Скопска Црна Гора и го ја погледнеш обиколницата на две овај локации, за жал обиколницата во депресија, што според мене може ке чинела малце повеќе, меѓутоа треба да се бит да се издигне на столови да не оди, да не го следи теренот, за жал тоа е направено. И жалосно е што рекоа пет институции како никој не видела каде ќе одат водите. Кога тогаш, тоа што викаат старите, кај што течела вода повторно ќе тече. Друго е жалосно што на таква депресија, значи од Зингелиш, значи овој целиот тој, а целата таа делница за жал денеска е населена. Ако се има, ако се гледат природните карактеристики на теренот, пред се релефот, топографијата, знаеки дека нема можности, значи од сите страни водите одат и тука прегулат во таа депресија. Нема каде да одат. Значи, за жал денеска и тоа е населено, и тоа густо населено, со несоодветна инфраструктура, и секој пат е во опасност. Господине Тарчуговски, кој прв треба да алармира во случај на природна непогода од поголем размер? Од каде тргнува системот за алармирање? Значи, непогодите, природните непогоди, како пред се големите врнежи кои што доведуваат до поплави, прв што алармира е Управата за хидрометеоролошки работи на Република Северна Македонија. Значи, првиот аларм доаѓа од нив. Потоа тој се спроведува преку нас и преку останатите субјекти на системот за управување со кризи и преку јавните медиуми до граѓаните. Тоа е едниот начин, а ако зборуваме за алармирање како тревожење, тоа е веќе еден друг процес, кој што кај нас е факт дека во моментот и изминативе неколку години не функционира, кој што е во план да се надмине со воведувањето на стандардот Европскиот единствен број за итни повици Е112. Неколку пати во оваа година директорот истакна дека се прават засилени напори да тој се воведе до крајот на оваа година. Јас се надевам дека веќе луѓе се определуваат точно кои луѓе ќе работат на тој систем и техниката во есенските месеци би требало да се монтира за да до крајот на годинава профункционира и тој сегмент. Во делот на Европскиот број за итни повици е 112, каде што податокот од граѓанинот и за граѓанинот преку Центарот за управување со кризи би бил во најкраток можен рок. Затоа, потоа, кога зборуваме за алармирањето стручно од Управата за хидрометеоролошки работи, треба да истакнеме дека и во 2016 година, кога беа поплавите во Скопско, таков аларм за можни поплавувања во поширокиот регион, не конкретно во Стајковци, туку во Скопскиот регион, имаше од Управата за хидрометеоролошки работи, кој што беше споделен до обштините и до средствата за јавни медиуми, на тој начин посредно и до граѓаните. Но такви аларми има многу често и многу пати се занемаруваат и од граѓаните и од институциите, така да тоа е поле на кое што треба да работиме повеќе, бидејќи и убаво е да разговарате на оваа тема и со управата, докаде е, што е и колка ви се нивните технички можности. Професоре Трендафилов, кој е најголемиот проблем со кој се соочуваме како општество, да аспект да одговориме на поплавите или на други непогоди? Многу значени институции ние ги изгубивме. Како ајде геолошки завод еве овај се рехабилитира, меѓутоа ќе треба многу време овој денешен наш геолошки завод да дојде на ниво на геолошкиот завод што го имавме во 90-те години. Тоа се случува и исто. За жал станува спор за една проблематика што е еве загрозила прво животи. Понатаму инфраструктура од највисоко до најниско, од меѓународно то локово ниво. Не станува збор само за патишта, железници, електропреносни, овај утреве газовода. Значи станува збор за загрозување на системи за наводнување, одводнување и така натаму и така натаму. Станува збор за една многу значена проблематика, која што условно за жал, како многу работи во државата, ги оставивме на страна. До 90-та година, согласно со собите во државата и многу пати пред студентите нагласил. Ние, да, влеговме во демократски систем, демократско општество, меѓутоа влеговме во целосна анархија.
тогаш водотеците беа чисти. Не можеше да најдеш, денеска што го имаме тоа, водотеците станаа локации, простори за секаков вид на отпад, не водејќи ни малку грижа, дека тој отпад утре представа потенцијална опасност за формирање на акумулации и за загрузување пред се реков на човечки живот и цели населби, инфраструктури и така натаму. И уште нешто што е многу жалосно, а прзано е со водотеците во Македонија, генерално сега, но опати потенцирам. Значи, викаме отпад, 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 чистање на диви депони и така натаму. Јас колку ги обвинувам граѓаните, толку ги обвинувам системот. Значи, ние мораме да имаме системско решение. А тоа значи, секоја општина мора да има локација за отпад. Секоја општина. Или барем на ниво на Скопје, барем да имаме 2-3 локации, значи, локации избрани согласно сите природни и други карактеристики, пристапи така натаму и така натаму, геологија, комплетно, значи, избрани локации, каде што тој отпад ќе се дистрибуира и ќе се понатаму третира како согласно постојната или ако треба, ќе треба да донесеме и нова законска регулатива. За жал, из цела Македонија, не само во Скопје, значи работевме сега в Тетовско и било каде. И луѓе, тоа нема каде. И најчесто што е за жал, го опадот го носат над населените места, во речите, а тоа после, при секој порвене долагене, се врака и прави огромни проблеми. Господине Тарчуковски, имаме национална стратегија. Дали сите елементи во системот за алармирање и спасување функционираат? Често критиките одат кон тоа дека општините не секогаш се подготвени во случај на непогоди. Сега, општините е многу лесно да се рече дека се неподготвени или дека се подготвени. Факт е дека најорганизиран систем треба да биде во општините, за да можат граѓаните непосредно од првиот организиран систем да бидат заштитени, затоа што на крајот на криштата и службите за итен одговор се на ниво на општините. Служби за итен одговор се итната медицинска помош, бригадата за противпожарна заштита и локалната полиција за јавен ред и мир. Значи, општините се први носители на одговорот при несреќи и катастрофи. Е сега, колку се подготвени, колку се неподготвени, имаме 80 општини и градот Скопје, сите се на различито ниво. Како што си различито ниво со централната дефискализација, така се на различито ниво и во можностите да вложуваат во намалување на ризиците од несреќи и катастрофи. Покрај општините има за некои ризици директна надлежност и државата. Да речеме, каналите ги чистат општините и водостопанските предпријатија, но реките се веќе грижа на државата. Големите водотеци. Професоре Трендафилов, што е клучно за едно системско решение на овој проблем? Законот за води, значи да, е согласно со генерално усогласен со европската регулатива, меѓутоа многу сегменти од законот за води не се исполнети. Тоа што потенцирате, јас многу пати зборам. Мора во Македонија согласно можностите и капацитета, режимот на водите треба да биде на државно ниво. Тоа, Тетово, зборам за големи општини, Скопје не може да се справа. Што станува збор за пример, за Дојна, за помалите општини? Значи, еве, Боговиње и многу малце општини, освен град Скопје, имаат постапено согласно законот за води, значи треба да имаат планови, програми за одбрана, многу малце општини. Тоа треба комплетно приоритување, односно, целата таа проблематика да ја издигнеме на државно ниво. Го следевте видео подкастот на Република.